Православната црква го празнува верскиот празник Свети Архангел Михаил, познат меѓу народот како Свети Рангел. По Митровден, ова е вториот поголем верски празник од неколкуте кои се празнуваат во зимскиот период. Архангел Михаил е и куќна слава на многумина кочанчани. Во православниот храм посветен на Свети Великомаченик Ѓорѓи во Кочани ќе се одржи вечерна богослужба, а утре утринска божествена литургија. Како што има пропишано Светата православна црква за празнувањето на празниците, така, нели, и со денешниот празник, празникот посветен на Светиот Архангел и Архистратиг Михаил и, нели, сите небесни воинства, во храмот посветен на Светиот Великомаченик Ѓорѓи овде во Кочани, денес се отслужи света вечерно, нели, вечерно богослужение, додека утре со почеток во 7 часот ќе се отслужи празнична утрена богослужба, по, нели, утрената ќе се отслужи света божествена златоустова литургија во чест, нели, на Архангелот Михаил и небесните воинства. Нели, би ја искористил приликава да ги поканам сите луѓе да дојдат на заедничка, на соборна молитва, да ги упатиме нашите молитви за молитвено застапништво пред Бога на Светиот Архангел Михаил, бидејќи, како што знаеме од светото предание, голем авторитет има пред Бога Архангелот Михаил, бидејќи според преданието тој е токму оној ангел кога се одвивала таа војна на небесата, како што ја кажуваат светите отци, кога се делеле, отпаѓале мноштво ангели, преминувале, нели, станувале демони. Тој е оној архангел кој што застанал со зборовите да застанеме во доброто, да стоиме со страв, и тогаш во тој момент отпаѓањето, нели, на ангелите сопрело и сите оние кои што останале во редот на ангелите, кои што не се погордеале како Луцифер, громогласно запееле: „Свет, свет, свет е Господ Саваот.“ Значи, со самото тоа се кажува големината на овој ангел и пак ќе повторам, поради неговиот авторитет ги покануваме сите верници, не само, нели, оние кои што имаат куќни слави, панаѓии или го носат името Ангел и Михаил, туку сите верници да дојдат на заедничка молитва и да просиме молитвено застапништво на Архангелот и небесните сили пред Бога.